Со едукација за рециклажа, децата од детската градинка Вера Церивири Трена го одбележаа Денот на планетата Земја. Дечињата од детската градинка Вера Церивири Трена ќе го одбележат овој ден преку игри, спортско-рекреативни игри, со кои што ќе научат како да селектираат и како да ја зачувуваат природата. Претходно, децата имаа и предавања на темата селектирање на отпад, кои според директорката Ангеличкова биле ефикасни. Тоа е на целина, нели, најпрво ги учиме, а потоа да докажат и да видиме ние дека предавањата се успешни и дечињата, верувајте, се сунгери, го учат многу и многу често сме сведоци и тие сами во училницата велат: „Учителке, тоа таму не се фрла“ или „Ова треба да се стави во зелената канта, во плавата“, така да предавањата се од исклучителна важност. Децата не ја криеа среќата што имаат активности во природа. Среќен сум, бидејќи учествуваме на спортските игри. Јас сум многу среќна дека учествуваме на многу спортски игри. Научивте ли да селектирате во градинките? Да. На одбележувањето на овој ден учествуваат децата од големите групи од 5 и 6 години, а настанот е поддржан од Општина Штип.